Почитувана колешке Лазаревска, јас и не очекував вие да имате визија и да предвидите, бидејќи сте неспособни. Но некој имал. И еве ќе ви кажам, во 2020 година, токму ова завршна сметка сега што е на дневен ред, во 2020 година, ние, пратениците на ВМРО-ДПМНЕ и претседателот Мицковски, пред Регулаторната комисија за енергетика секојдневно протестиравме, укажувајќи на лошите политики на оваа комисија и не водејќи сметка за работата во овој домен. И ова ни се потврдува со овој извештај. Во Министерството за економија, за развој во енергетиката, биле реализирани мизерни 16%. Е, затоа, госпоѓо Лазаревска, од 46 денари дизелот во 2020, денеска е 94 денари. Повеќе од 100%. Ги донесовте во сиромаштија граѓаните, државата ја легнавте на колена. Благодарам.